Една наша поговорка вели: фрли рипче за да фатиш крапче. Драган Силковски, Аки, е риболовец пар екселанс. Го прашавме колку оваа поговорка е логична и точна, односно дали крапот се фаќа на рипче. Во денешно време сите на модерен начин претежно го риболуваат крапот и тоа е со пченка, бојла наречена мамец топче што се прави од прашкасти материја. Скоро никој да не го лови на рипче и тоа е како последен момент што на краб би го ставиле рипчето. Највише се покажало да удира у последно време на модерен начин на спин риболов со тролинг. А тоа е фактички вештачки момент. Вештачки од дрво или од пластика се изработува, стимулира као рипче повредено. Фактички фрли дрвце за да фатиш крапче, да, ќе му дојде. Да, нешто така. Да разјасниме. Крапот не се лови со рипче. За разлика од него, пастрмката, кленот, кострежот и сомот се фаќаат на малите белвици и плашки. Посето ова што го кажувате, значи крапот е фактички најпоследниот што би се затрчал по рипче. Последниот што би го ловеле на рипче и последниот мамец што би го ставиле рипче за крапче. Може би поговорката треба да се прекрсти во фрли рипче за да фатиш сомче. Сега предлагам пак да се вратиме на крапот и да видиме на што гризе тој. Кој е мало јаде планктони, алги, ситни работи, понатаму стига до буквално жеради. Голта, сливи, дудинки, све што паѓа покрај вода. Жапче, пијавица, едноставно све. Чудна работа. Али рипчето, па ќе кажам, на последно ниво би го ставиле. Вие сте фатиле голем крап? Да, сум фатил. Колкав беше? 17 кила на вардар и ја највише преферирам вардарски крап. Па го вадев по околу саат време. Со пливање, со давење, влези, излези. Тоа беше или крапот или ја. И на крај го вратив. Јас сум фати и пушти риболовец. На што го фативте? На пченк. Крапот преку зима хибернира како мечка. Спие во тињата и по дупките. Ако да речеме, нормалниот пулс му е 60 отчукувања во минута, од декември до март му е само 5 пати во минута, што ќе каже дека метаболизмот му е на нула. Главните резерви храна ги собира на есен и затоа тогаш е најлесно да се улови. Се работи за умна риба, која ако чуе и најмал сомнителен шум, се крие и по 12 часови. Што е разлика помеѓу сом и краб? Скрос, едното е наједноставено е што едниот е грабливец, едниот е повеќе на друга храна. Не јаде живи мамци, не нападја риби. Тоа е крапот што не нападја, да. А сомот нападја. Да. Поише како преживар у светов на животниве што јадат тревичка, пасат помирниве животни, додека е сомот како лав, како тигар, кој он е кралот на сладките води. Сомот, за разлика од крапот, лови се што ќе му дојде под уста. Патки лови, лилјаци, видри, све што мрда у водата, човек исто може да нападне. Сомот? Да, не си, па има зар, малку сигурно сте слушнали гледачите, ја мислам, нема кој не чул за натиквешко приказките, со борбите од големите сомови, како и нападјали пливачи, на трска како се имат удавено луѓе у борба, како ќе удри таа риба на огромен дебел конец, нема рибар што ќе му даде душа да го скине конецот, ако веќе не може да совлади. И тука се иде по секоја цена и да се удавиш, све мислиш ќе ја победиш. И многу на таа карта кикснуваат, ќе влезе во вода, риба во вода, 50 пати посилна од нас. Сомот и по 200 кила може да биде. Драган има своја група на Facebook. Се вика Аки Рибар и Рибарите. Ние имаме преку 8000 членови, од кои 15% се женски. Има ли некој брак склопен помеѓу рибар и рибарка преку социјална мрежа или воопшто нака познанство? Има и преку социјална мрежа и од странство што се запознале на таа тема. Има и што едниот бил, другиот не бил, после тек на време и двајцата станале, што веќе на одмор не ќе дидат по хотели на риболов им е спокојот. Има што на стари години продале све, заминале покрај вода. За крај, да се вратиме на нашето првобитно прашање. Зошто се вика фрли